Ѕвегорските суроваскари го избркаа лошото од пијанец, ги благословија домаќините и ја прославија старата нова година, зачувувајќи автентичната традиција на весела свадбена поворка, збогатена со многу нови ликови. 70-тина маски годинава го продолжија живото наследство, обичајот под маски сурова. Прв пат сум невеста. Мојата маска е најглавна улога овде. Ме чуваат за да не ме откријат. Мојата улога е да ја браниме невеста од селаните што сакат да ја растурат пред манифестацијата да заврши. Ако откријат пред да заврши манифестацијата, значи сурбата не е успешна. Е, затоа ние беласни ја чуваме. Учествувам секоја година. Мојата маска. Циганин. Циганин. Или циганка. Јас сум од Бугарија. Јас сум од Бугарија и еве веќе трета година доаѓам на сурова во Ѕвегор. Навистина, ова е нешто посебно. Мојата маска е традиционална од Бугарија и со задоволство учествувам на овој обичај. Секоја година доаѓам сам за да бидам дел од сурова. Бугарска маска си е това. Домаќините со радост и со богата трпеза ги пречекуваат суроваскарите, кои не одминуваат ниту една куќа во Ѕвегор. Подготвуваме баница со црева, свински, ама кој нема црева, па може и нешто друго, може сирење, може гурда, може и пача, и жешка ракија, вино. Пречекуваме, даруваме ги што треба, даваме дар, благослов. Да, дава благослов за многу години, да сме здрави и живи. Сурова во Ѕвегор е уникатна по многу нешта, па етнолозите ја нарекуваат пијанечко Вевчани. Еротските игри асоцираат на плодноста, старите баби и мечкарите им помагаат на болните, а се црнат присутните и гостите за здравје. Белаците се војска кои со дрвени сабји и пушки ја чуваат невестата, пред време да не биде откриена. Посебно понос за нашата традиција што ја спроводиме у нашето село. Сурова значи нова година. Идеме у нова година. Сето зло да го истераме од селото. Затоа е сурова. Затоа се ѕвоната, затоа се маските, затоа се ѓаволите. Ѓаволот да бега од селото. Јас сум кум оваа година. Еве како ги пречекуваме гостите оваа година со богата трпеза и така после продолжуваме со манифестацијата, одиме до крајот на селото и се враќаме назад. Ѕвегорската сурова како живо наследство самоиницијативно ја продолжуваат жителите на Ѕвегор, почитувајќи ја традицијата оставена од нивните предци. Годинава поддршка за нејзината реализација имаа од општина Делчево и од спонзори.